Подготовките на матурантите за матурските вечери веќе почнаа да создаваат извесен револт кај оние кои заработуваат од овие најубави мигови. На матурската вечери предходи сликање, табло, алманах, шминка, фризура, облека. Огромен трошок за семејниот буџет, но нешто без кое матурантите не поминуваат. Фотографите мудро ги спакувале сите потреби на учениците и ги доставиле до училиштата, со цел матурските одбори да ја изберат најдобрата понуда. Тука и започна надпреварот во кој некои губат, а други добиваат. Фотографот Сашо Ставрев забележува дека неговата понуда не била отворена во ниту едно од седумте општински средни училишта. Мојата понуда е доста атрактивна, затоа што во самите одделка и фотографскиот материјал давам две фотографии повеќе, значи имам при фотографирањето повеќе минутажа, значи имам професионални лица кои ќе му укажат на учениците професионален 5-минутен мейкап, да речам третман. Според нивната понуда, матурата еден ученик би го чинела од 2450 до 2700 денари, што не ја вклучува облеката за која обезбедиле попуст во еден од бутиците во градот, и шминката и фризурата за кои исто така соработуваат со фризерски салон кој им дава попуст. Можеле да изберат помеѓу шесте групи, вклучувајќи и вечер сбогатена со пејачот Ламбе Алабаковски. Една особа ги работи сите, значи подмитува некого, и, значи ја паќа работата и работи комплет. И фотографија, и изработка, значи алманак, значи со овие цени. Значи тој воопшто не располага, значи со некоја друга сума ја смирува целата ситуација. Лицата вклучени во понудата забележуваат дека понудата воопшто не се отворила, а училиштата прерано започнале со фотографирање. Не сум тука да се жалам, зошто јас не сум избран. Мене ми е малку чудно што со години наназад веќе конкурираме во сите училишта, нигде не добиваме. Еве нека не бидам јас, нека биди некој друг. Малку ми е чудно како може еден фотограф да добива 5 години. Јас пред 5 години фатив една штабло, да се изразам малку граѓански. Значи тогаш внук има во матурскиот одбор кој еве гласаше за мене. Меѓутоа тој внук од матурира. Е сега како може генерациите матурираат, а знаеме дека тие самите си одлучуваат, значи децата одлучуваат. Обштинскиот советник за образование смета дека матурантите не ги интересира многу цената, туку бараат квалитет и сами одлучуваат. Постапката е на тој начин што неколку ученици од по секој клас, во зависност од тоа колку класови има во средното училиште, одат се сликаат, потоа сликите ги изложуваат на огласна табла, а потоа останатите ученици гласаат за тоа кој е најдобра фотографија и кај кој сликар ќе се фотографираат за завршната година. Ставрев и неговите соработници побараа со оглас, тендер или конкурс да се одлучува која понуда ќе се избере. Невозможно е од причини што сумата која што е за сликање не ја надминува она над 5000 евра за да може да се објави тендер, бидејќи се прибираат понуди, а за понудите одлучуваат учениците. Има и наставници кои им се класни раководители кои влегуваат во матурскиот одбор, меѓутоа тие не одлучуваат, одлучуваат само учениците. Тие можат да дадат препорака, меѓутоа учениците се тие кои што одлучуваат за фотографирањето. Петревска и во изминатите години понудите кои изнувале кај неа ги испраќала во училиштата, но таа не можела никако да влијае на одлуките. Таа подсетува дека реакции имало и во годините наназад.